Старото време до нас те прати, името твое сите не собра. Шега за шега да ти се врати. Секој си е и терпео со соседот, секој си е и терпео со жената, и терпео, и терпео, душо весела, и терпео, и терпео, душо весела. Добро ни дојде и троман пео, на среди нити да си ни здраво, шега по шега нека се редат, седете криво, судете право. Секој си е и терпео во куќата, секој си е и терпео во живота, и терпео, и терпео, душо подбивна, и терпео, и терпео, душо подбивна. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Уш, бе! Уш, Стопанчино! Ајде! Уш, бе! Ајде! Уш, Стопанчино! Ајде! Уш! Не, бре, не, ич да не правиме муавет. Ама, дедо Владика, што да правиме? Ја ли да ве уча, зошто сум везел? Ами ко неќе, бе, дедо Владика. А, Иванче, со сила не можеме. Е, не можам и јас. Кај се чуло и видело, бре, владика без магаре, а? И како да влезам в село, пеш, да ми се смеет народот? Трчајте в село и доведете некое магаре да ме личит. Трчајте, бре, зашто ако се размавам со патерицава, еден жив не ќе остане. Каде бе, луѓето? Шо е ова работа? Прилепоче, да ги однесеме пријателиве дома. Ако се умира, барем дома да си умрат. Аман бре, до умирање ви дојде. Ами зошто? Со пео краставици садевме, па криви излегоа, оче. Море, и нашите си го заслужија. Лажи го еднаш, два пати, купи волна, не плати, а купи волна, ќе ти ја платиме. Е, па не се може повеќе. Ја гледате оваа планина? Душа ни пукна додека стигнавме. А околу наоколу се бело. Волна колку да сакаш. Цело море. Ај сега грабајте од волнава, џабе ви ја давам, рече. Се излажаа луѓево, искокнаа волна да собираат. А тоа да не ти биди волна, туку облаци. Бре, што убаво лета, како птички, како пеперутки. Ги гледам и си мислам, летаат како да се ангели, господој. Море, и за малку кај Господа ќе отлетаа. Се испокршија, за никаде се направија. Ти ќе, ако стигнеме живи и здрави дома, арно ќе биди. Ај, со здравје, оче. Со здравје, со здравје. Ај. И Ај. Абре, кај ви е попот? Попот? А? Угоре, ба. Се одложуваш за три ока ракија. Купи си, море батко, сапунче. Ем да ти се слади лепчето, ем да не си го јадеш суво. Море, ќе си лапна ја едно. Е, пари, пари, пари. Пари, да. Чубо мириса, небаре џунџуле, море. Ајде, земе. А, види ми се, ајде, сапунче. Е, треба да ќе ти ги изгуби. Е, види, ама да го изедеш насуво. Ќе си го опука семки алва. Ем требата ќе си ги измие од мазникот што го јаде ланска година кај тебе. Го видов бачка Пеја ланска година во Прилеп. Опука цел сандак. Тики цела година после не посака леп. Аман бре! Али ги даваш за јадење, стрико, а? Лели си сторил ниет? Земај само, и јас да видам некое вајде од облокот. Море, ќе видиш кој ќе почне да му излегува сапуница од подопашникот. Еј, еј, бацко Митре, ја ќе си лапна уште една. Еј, не ме биле толку убави, сам ќе си ги опука двете. Сапунчина, о, гледалца. И ја ќе опука едно. Е, ќе опука. Пари, пари. Колку за удер. Ај, ај, ја ќе изеде едно, ај. Е, е, луѓе. Што е тоа, е? Тој бацко Пејо. А? Туба моја, бацко Пеја не го познавате? Пенѓелчиња, чешлиња, моничиња. Купете, ефтино давам, само да ги продам. Шамичина, џунџурчина, звирчина. Уф, бре, ашлачиште. Санким бацко Пејо те прават. А ми не можеше посилно да ми дувнеш, бре? Мало ми е свирчево. Белило и црнило, еве белило, еве црнило. Зарем толку малку белило ќе си купиш? Трио ќе ти треба за да си го покриеш газарот на котлета. А ти па купи си едно сапунче, дури вие уште не го изеле. Како што си се миеш ката ден, до другиот Ѓурѓовден ќе ти траи. Е, ми с кој инаке му мирисаш на бацко Пејо? Е, него што и мирисат на пазовите на чичок Митра, де. Е, ми му се можи. Знае како да го прави тоа мирисањето. Чимиџиња, алва. Стопанка. Само ти не се веселиш, бацко Толе. Овие пари фани се на ороно, ба муе. А, ти би се фанал, тики, ваа муава не те пушча. Али ја, море, не су го пушчала, пушка не ве вркнала и двајцата. Тики му е страв да не си ги искини пинците. Што ќе чини сетнем без пинци, бос како татар. Абе, на друго оро со се ванал, ја, бре, и ќе си го игра до крај. Тики им го гледа сеиро на ние наму. Си ги даваат паричкине за царот во Стамбол, сенки мајка им го родила. Ѓурѓово лето, лето, пролето, све е зелено, све е весело. Кога ми дојде денот Ѓурѓовден, сите се моми се собираја, се собираја, мишалка прават, ем се лулаја, ем песни пејат. Лелој, лелој. Мома се ниша, момче ја гледа, ем туку вика: „Полек нишајте.“ Ама зганжена, бре, земјата грејт кај газит. Ајде, мори кючук Митро, ајде! Да не ми падне, да се утепа. Лелој, лелој. Не, не, Алуш, синко, не давај да пушта пара. Царот на Стамбол декшава. Зерем еднаш кој ќе кондиса во морјово, ќе вапцат турбанот. Ами, ќе му го вапца, мюдире ефенди, оти да не му го вапца. Ами, и тебе со ти го вапца. Така, мори Митро, така. Аферин. Елај, мори коконо, да топлиш овој веленцето, седи бакалум. Абе. Отур, отур. Ќе седнам. Ем локум да мезиш. Оти да не седна, затерна царо. Локум? Машалла, машалла, машалла. Каде е попот, бре? Попот каде е? Попот! Владиката! Ни треба магаре. Реката! Магаре, да. Попот. Абе, попот, бе, будала! Попот! Баце, остави го, бре, баце, тоа ти е трето. Ба ми, де ќе ти го дада. Не го дава. Сум запосло да го изеда, ќе го изеда. Туку, јали можеш да ми даеш едно геврече да го потурне? А, геврече, ај сега и на гевречи, бе, навртете се. Не давам, бре, не давам и не давам. Не, бе, почна да подзастанува во грло. Што ти е, баце? Абре, ова почна да излегува, бре. Низ уши. Кој како низ уши, под пашникот, бе. Ај, ај, ја, ја. Ама ни ги сурдиса, бацко Пео, мевовите, како ингилисто се насмејале. Ле, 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 чешма. Ле, ле. Ле, ле, чешма. Море, Пео. А најде ли, мори? На другозина, по другозина, во перница, соборина, а бара, не ја најдо. Хаљуш наживо ќе ни одери кожинката. Е, туде. Ајде. Попот, попот. Каде е попот? А, па, тоа е тука, попот. Ајде. Еле, ама резил, не ќе можам в чаршија да се покажам. Цел град ќе ме има на подбишега. Мариовците му го изеле сапунот. Е, ама ум. На Мориовци сапун ќе му продавам. Те. Ајде, Трајко, ајде, сем ќе им смен да родиш. Ајде, пушчај лирата, зарем нема тебе да те чека царот на Стамбол? Ај, ај, пустиња нема. Како нема, бе? Нема, нема. Има, има. Пуштиш лирата и одиш на рад, галиш Трајковица. Ме галел тој мене, Аљу, синко, току кога си бе лира, а сеа со стара пара. Ти бре, Трајко, бре, ти бре! Ти со таков арслан како Пеја твој, треба сам да пулниш средното дупка, не пак да губиш лирата. Не, тој арслан ме запусти. Богородичке, мајчичке, направи некое чудо големо, Богородичке, мајчичке, чувај не од оган. Шо е, бре? Шо гледате? Богородица жива су ви ја донел, не да ја гледате, Чест да и правите, свеќи да и палите. Богородичке мајчичке, чувај не од оган. Богородичке мајчичке, направи некое чудо големо. Богородичке мајчичке, ајде. Богородичке мајчичке, чувај не од оган. Да ти се 1000 години, мидир ефенди. Лира нема. Ама еве су ти ја донел Богородица да ти ја плати ѓезата. Јарно, ама што да правим со тој нишан, бе, пејо? Ќе ја чуваш, мидир ефенди. До султанот во Стамбул ќе ја пратиш. Аферим. Аферим, пејо, аферим. Алуш евлат, земи тој нишан, носи зади чадорот. Да чуваме за султанот во Стамбул. Ете така, мидир ефенди. Евет. Даде Богородицата, сега треба да платиш ѓезата. Аман, мидир ефенди. А, ја, ја, зашто султанот сюрѓун ќе тера ако не платиш? Кажи, бре Мусо, што вели законот? Кој не ќе ја плати ѓезата, сюрѓун ќе оди. 101, 101. Аман бе, мидир ефенди, ама Богородицата види, бре Мусо, што кажи законот за тој нишанот? Со Богородица не се плаќа ѓезата. Ја, виде ли, бре пејо, ќе терам сюрѓун ако не платиш. Ти треба да полниш средната дупка. Ти, Сулјо, гледај да не прави некој марифет. Ајде, бре, шејтан. Ајде. Е, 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 Сулјо, Сулјо. Пече раката, пече раката, пече раката! О, курбан ќе правам! О, помагај, помагај! О, немој, мори, така ќе давиш, мори, на раката, маре, ово. О, не, тука, маре, подолу, подолу. О, подолу, така, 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 така. О, ми тромори. О, ми тромори златна рака. Вода, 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 уште. О. Така, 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 така. Калиште да ми кладиш. Ќе ти кладиме, мај, ќе ти кладиме, Трајко. Ти толку те боли. Барем да беше листо, расолиште. Е, така, вода, вода, е, така. Ќе те пигне. Златна рака имаш, мори. Мори ми те подолу, малку подолу. О. Полека, полека, сам. Е, така. Боли, боли. А, ништо, ништо. Е, така. Еве, Алјуш, кардаш, ја ќе ми те излеча. Помагајте, ајде, сестрице. Мачкајте каде ќе стигнете. Дај, овде малку. Овде, е, така, така. Е, некој го фанал горна нопач, аба се Пејко. Е, Бог да му ја прости душата. Не, не клепа на умрено, тики нешто друго си има случено. Јали па допрва ќе се случи. Владиката! Дедот владика Битолски, ем со двајца ѓакони иди. Musa evlat, sen de söyle. Liraları toplayın ve saraya götürün. Yoksa o şeytan bizimle ortak olur ve hepsini alabilir. Hadi çabuk, hadi, hadi. Müdür efendi, liralar yok. Bu büyük delik boş. Ајде, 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 Мусо, ајде, немој да пукниш, немој да пукниш срцето. Зарем полно беше дупката, а? Како празен, бре, Мусо? Полн беше. Нема, мюдюр ефенди. Жеми очиве, на, ептем празен. Е, Е, а можеби Богородица си ги прибра пред да му паднат в рака на она ѓолишта од Битола. Аха. А може и каменот сам си гртнал. Како, море, Богородица крадела? Како каменов голтнал? Оти мене не голтна, а? Ја. Е. Bak işte, olmaz. Е? Ја. Не голтна, виде? Море, море хајван, море хајван. Ти да не крадеш, бреј. Е, мидир ефенди. Сюле евлат, сечи главата. Ајде. Ајде, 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 ајде. Ама, мидир ефенди, ама јас ја платив гезата, еве, Сулјо ми е сведок. Кажи, Сулјо. Bir, iki, üç, dört, beş lira. Плати? Така е, мидир ефенди. Плати. Абре, луѓе, бре! Абре, не во владика на кајдиен, двајца ѓакони магарето му го носат, бре, ајде! Ајде, ајде. Абре, ајде. Гледајте го, дедо Владика. Гледајте. Леле, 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 црно ми било написано. Али вака се пречекува дедо Владика, море, ајлези, извалкани, испострани. Плачите, бре, плачите, бре. Викајте, бре. Оти сме сурдисани. Сите Бацкопео не сурдиса. Ете, вака ќе му кажеме на нему. Пео е виновен што сме си вакви. Трајко, и ти, Аљуш Кардаш, по мене. По мене. Да. Застанете овде и викајте, цело Мориово да одзива. Што, што? Викајте, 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 плачете. Да викаме, а? Викајте. О, леле, о, леле. Така викајте. О, леле. Sen de söyle. Söyledim ya. Liraları doğru saraya. Yoksa o şeytan uzaktan kokuyor ha. Знаеш што? Реков јас. На другиот Ѓурѓовден бидат повеќе. Туку јас правам еден латифе, сега ќе смеам владиката. Така. Де бре, де бре, Мариовци, што ве нашол, та сте зркнале, божем некој ве коле. Плача дедо Владико од тебе, ајле парички си им собирал и јајциња, и коковчиња, и прасенци, и сиренци, и зелници, и мазници. Евој, поп Петко така ги научи со плачење да те набркаат. А, така, така, поп Петко. Ќе те проколнам во пеколот, во најжешкото ќе вриеш. По гоедата ќе акаш кога ќе те распопам. О, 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 о. Луѓе, дедо Владика. Ај! Како така ќе си го распопел дедо Владика? Ами што се, ќе си биде ја пушиња? Порно да не сожива ако не се попади, а? Еде, еде, друго чаре ќе ти најде дедо Владика, де. Ќе ги најдам, ами што? Ами, ти кој беше, бре, синко? Пео ме викаат. А? Дедо Владика, и троманецот ме прекаруваат. Машала, машала, името ти убаво и прекарот не ти е грд. И што е најважно, мантијата на поп Петко таман ќе ти се фати. А, каде се криела мечката, а, барав планиње. Вој Пео те курдиса, затоа ќе му ја даваш мантијата, тики, ако отвора ваа камарава, ќе видиме кој е крив и пред Бога и пред човециве. Тики, тики, ако можеш да не ја отвораш, поп Петко. Али јас ви ги јадам коковчињата и прасенцата, бре, што само еднаш годишно ќе поминам низ Мариово и зими тоа. А вој Пео те матоса, тој те маслоса така. Али ја ќе сукнав глава против тебе, дедо Владика, глава да си нема на рамена. Ете, вие нека кажете. Кажи ти, бре, Трајко, што ти направи тебе, ем што ти е син? Кажи. Ме изгоре, ме изгоре, владика, мрсата ми ја испече, ме алоса. Види, види и мене. Еве, ова е раката. Дедо Владика, дедо Владика, нас не натера сапун да јадеме. Па сега каде да одиме, само меури пушчаме. Ко теплички во црква. Не, па за водото. Прилепчани ги умре, ги испокараш. А мене Богородицата даде, а чадорот запали, олмаз. Олмаз. Па сега, дедо Владика, како знаеш ти, мајка ти са. Мир, мир, чеда Божи, мир. Ами што не кажеш, море, поп Петко, што ти бил алот, а не ти си се развикал, божем ти гори мантијата. А ти така, а? Со оган си се послужил, од оган ќе изгориш. Запалете го, на крст распнете го. Ај, ај. Еде, не така, дедо Владика. Првин да ти баца рака, како што е редот. После ќе си зборуваме. Е, така де, дедот владика, после. На пејка влакно да не му паднит од косичката, зарем тој прави тоа што му прават нему. Ете, ми баци му првин рака на дедот владика, бачко Толе. Нема ја кого да бацува и што да бацува и кога да бацува. Пупчицава си ја бацува, со неа су венчан, а. Сум ја слушал јас таа историја, Тики, после за тоа. Ќе видиме кој ја погани црквата Божја. А сега да му пресудиме на овој ашлак. А, дедот владика, ја му пресуди. Влакненце да не му паднет од косичкана. Ете тоа. Кој си ти што се мешаш во Божјите работи? Абре, ако си ти дедот владика, јас су Толе. Еми, ако си Толе, не си митрополит. Цонејце, не пушчај многу, знаеш? Прав е, бацко Толе, прав е. Не можеме наживо да го гориме бацка Пеја, греотичка е. Ако погрешил, нам ни погрешил, не на туѓи човеци. Туку, еве јас што му смисли. Е, што де? Да го нападиме од Мариово. Али ти се мили воа, бацко Пејо. Ем, луѓето ќе научат некои трошчени од тебе, ем и ти ќе изучиш некој друг занает. Е, тоа ти фана место, бре, Митро. И фана, и фана. Тебе да ти остане. Ама има и друга беља, бре. Али вак! Али без муле ќе ме пушчите да ода, па цело Мариово да се резили? Али сте виделе, али сте чуле некој Мариовец да шета без муле? Е, не, не, јок, прав си е бацко Пејо. Е. И таа не ја бива. Е. Баце Пејко, Мариовец без магаре, тоа ти е ко поп без брада. Ете така. Е, така е, како владика без крст. Така е, така е. Без муле не ода. Ама и без погача и без пагурче не си ода, така да знаете. Еј, бацко Пејо, за погача и за пагурче колај. И петленце ќе ти испржа. Ама за муленцето? А за муленцето, го сакам муленцето од поп Петка. Одамна ми се има ванато поп Петко. Ја мајката! Е, што бе, Петко, што? Али најдоа му насип мажишчава, али не најдоа, Тики, за едно муле ќе сме се срамувале. Ти да мачиш, мори, али сетнем ти ќе ми отпрлиш едно муленце. Ја, ја ќе ти го позајмам мојот прљак. Бацко Петко, што ќе ми ти за едно муленце токму по табир. Само од баце Пејка да се ослободи. Ја, гледај го. Ај. А на гласиме, али не а на гласиме? А на гласиме, а на гласиме. Тики, сега да си поиме во крчма на бацко Цонета и како што е редот, да се напиеме. Хајде, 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 луѓе. Море, луѓе, ами јас? Ајде. Море, анатема ќе фрлам на вас, еј! Ни леб, ни вода не ни дадоа, не пак јагне. Што си мислиш сега, дедот владика? Ќе чекаме да сврши таењево или ќе одиме во крчмата на Цоле? Што си мислам, а? Еве што си мислам, еве што си мислам. Не знаете ни да блекнете, бре. Еј, да беа други на ваше место досега, на перници ќе седев и ореви ќе крцкав. Ајде, ајде, туку да видиме кај онај таму, белки оставиле нешто за јадење. Тики, Пејо евлат, Пејо синко, ко ќе одиш во Битола да здравиш кајмакамот. Еве ми ти и овој лирата. Речи од мюдюр ефендија даде. Ха, бујрун. Знаеш шо? Да ги здравиш и тој ченгиите од кафето на Спанаќа, демек. Ќе здравам, ќе здравам. Ама знаеш, низ Битола само ќе помина, ќе замина. Одовде ќе удрам во Солун, а оттука во Стамбул кај царот. Е, дури потоа ќе се вратам во Прилеп кај Рампана. Кажи, мајче. Е, намрава да не стапнуваш и ербапич да не се прави. Зарем некој ќе ми те отранчи? Мирна глава сабија не јас. Јас само од едно се плашам, Пејо синко, да не ти го украде некој муленцето на поп Петка. Да нема. Е, да си бе едно машко, јали да го нема вој Цолета, со тебе ќе си киниша бацко Пејо, па човеци ќе се изнагле. Пејо, синко, да ми ти стави мајка едно нишале. Од душмани и од магии да ми те чува. Остави, како ништо, ама како ништо, ле, бе. Болест ич не тепаш, здрасти, ништо не те паркаш. Али имаш, мори, една игла да му го дупнеме у шарето. Што зборите, бе? Игла, имаш. Чакичево, чакичево, е. Абе, какво чакиче, бе, што зборите, бе? Ајде, бе, ајде, бе. Абе, бегај, бре, какво, абе, ај. Ама, зар ме одете ќе ме дупите, море, ај, вали, абе, не дава, не дава. Ајде, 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 ајде. Трон да крвта ќе пуштам. Трон да ќе дупнам и готово. Море, какво дупење, не дава. Абре, мажиште си, а што си? Е, не су мажиште, пуштајте, бе. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Пути, маша, бегај, бе. Ајде, ајде. Ај, ај. Ај, батко Пејо, што ни беше убаво со тебе. Ем си плачеме, ем си се смееме. Току ни огрди селово сеа без тебе. Де мори, де мори, чичук Митро, олкави рониш, ќе врати жив Алла Пејо. Нека мине сюрѓунот и тамам. Хајде, хајде. Biz saraydan döndük efendim. Orada bıraktık. Tamam. Çok iyi. Е, ајде. Хајде. Хајде сега да се поздравим. Хајде. Ајде, Пејо, синко, да вардиш да се покриваш ноќе да не ми настиниш. Ајде. Ајде, и да порастиш тоа. Ајде. Не, бе. Ајде, здрави. Еми сега, бе. Еми сега, батко Пејо, ќе речиме задната. А после, како што е адетот, ќе ти даеме мегдан 100 чекори и ќе те падиме со камења и со дрва. А, тоа од стари ни останало. Е, адет, адет, адет. Ајде, по петка. Во име Отца и Сина и Света Духа. Ето. Дај го, молимо. Ајде. Ајде, Светле, чекај. Качи се, бе. Ајде. Ајде, качи. Оп! Е, така, да. Ајде. Ајде. Ајде, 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 опа. О. Ајде, ајде, ајде сега. Еден, еден, два, три, четири. 98, 99, 100. Е, од тоа, овде, овде, чуш. Готово? Готово. Али сте готови, бре? А? А, сега, ајде! Ајде! Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван. Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван, за да видиш да не капе табанот. Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван. Кап, кап, капчунко, за да видиш да не капе табанот, за да видиш да не капе табанот. Мокра перница, дупната лубеница, кап, кап, капчунко, дупната лубеница, мокра перница, дупната лубеница, кап, кап, капчунко, дупната лубеница, мокра.